А ќе бираме сега визуелен артист или моден дизајнер? Како ме гледаш? Како ме доживаш? Тебе? А. Па како моден дизајнер? Јас. Да. Уу, види. Па секогаш знаеш да направиш добра комбинација, добри парчиња облека. Па добро, во соработка и корелација со вас, дами тоа утринското шоу. Така е. Да, се радуваме на нашите следни гости, бидејќи ќе зборуваме за нешто што утринава го најдовме како момент кој што секогаш е добредојден во животот на било кој, абсолютно, заради тоа што никогаш не е доцна да си го надградите своето знаење, образованието и така натака. А за новите академии кои што се отворени за визуелни уметности и за моден дизајн, ова утро зборуваме со Весна Ивановски, инаку генералниот менеджер на Сивус Едукативниот и Развоен Центар, и заедно со нас Дејан Джолев, кој што инаку е координатор на Академијата за визуелни уметности и моден дизайн. Добре ни дојдовте. Утрински луѓе. Предладневни луѓе. Знам дека како и кај нас, кај вас некако ритемот не започнува во утринските часови. Драго ми е дека го добитме и повикот, пред се за надополнување на цела оваа приказна. Драго нешто и во предходниот циклус на утринското шоу говоревме за Сивус Едукативниот Центар, меѓутоа надополнување на приказната со вас денеска Весна и Дејан. Пред се ќе честитаме секако за ете тоа што секој ден се повеќе и повеќе во мозаикот растете, буквално ни е драго за сето тоа. Благодариме, и ве јас ќе земам, ќе се земам за тоа. Ladies first. Да отвораме оваа сесија заедничка, зборуваме на вистина за една преубава иницијатива, пред се заедничка, односно иницирана во партнерство помеѓу Сивус Едукативен и Развоен Центар, кој што веќе е седма година, би рекла, е лидер во неформалното образование. Повеќе може би не асоцираат со IT обуките и IT програмите. Така е. Да, меѓутоа ние сме некако неуморни, особено кога ќе препознаеме вистински партнер, тоа и како знаеме да го спакуваме во нешто што е ново. Джолев и уметностите заедно со вас. Да, верувам, доволно атрактивно и верувам пред се со вистинскиот тим на луѓе. Како дојде до соработката, односно чија беше иницијативата ете за да се ги здружите силите и заеднички да понудите нешто повеќе на пазарот на неформално образование тука кај нас, и Дејан ќе ни објасни што сеќе нудат овие академии? Здрави од мене. Здрави. Да ја отворам јас сесијата, што веќе ја дефиниравме, да. Па добро, Джолев и уметностите веќе 6-та година креираат програми пред се во видови на обуки и курсеви кои нели ги таргетираме уметностите, применетите уметности, дизајнот. Искрено соработката со СЕДЦ центарот настана спонтано, имавме пар активности уште заеднички претходно. Да, заеднички активности и дојде до моментот каде што сфативме заедно дека можеме нешто поголемо. Да направиме нешто поголемо во смисла нели на академиите. Ние имавме развиено повеќе типови на програми, тука беше фотографија, филм, моден дизајн, цртање, сликање, естетика, психологија, филозофија и пар други да не ги набројуваме, тоа беа тримесечни програми. И имавме фантастичен тим кој одзивот беше многу добар. Ја мора да признам дека и од страна како фанови ваши дефинитивно ја следевме и луѓето, тоа што дали секогаш убаво како алтернативна плюс во животот имаш. Дали тоа ќе биде дел од овие кои што ги споменавте категории? Меѓутоа, на дополнување на приказната имаме и фотографии кои што ги гледаат моментално и гледачите на утринското шоу, затоа и говориме. Дел, доста голема екипа сте собрани, мора да признам, професионалци во својата категорија на луѓе, меѓутоа се ги споивте во секако, тоа беше и целта. Ние го практично го имавме тимот, имавме развиено едногодишни програми и заедно со СЕДЦ центарот дојдовме до оваа идеја заедно да направиме нешто што е годишна програма, академски програми, во случајот нели зборуваме за визуелни уметности и моден дизајн. Кога зборуваме веќе за моден дизајн, Марко, јас би ти препорачал, не мора да бидеш моден дизајнер, може да бидеш и стилист. Значи академијата е за стилисти. Е широко отворена. Академијата и за модни новинари. Е добро, значи, прашање. Сите што се имаат некаков допир со модниот дизајн. Логично, да. Еве, може малку ден да ги потенцираме сите тие сегменти. Велиш моден дизајн, а луѓето како мене кои што првично ќе слушнат Академија за моден дизајн, веројатно асоцијацијата е една, асоцијацијата е таа. Но за кој се е намената, односно се наменети овие академии за кои што зборуваме ние денес, и ќе ни кажете за процесот на аплицирање, до кога може, како може, дали периодов е тој во кој што треба да се аплицира и што е со стипендијата. Ајде, многу прашања на првото, да одговориме. За сите што имат некаков интерес поврзан со модниот дизајн. Значи, на академијата нема ние да
да работиме само тие лица да бидат модни дизајнери, напротив, да бидат и модни новинари. Ние имаме многу модни блогови денеска, но тоа се индивидуалци кои имаат, кои се љубопитни во таа сфера, но факт е дека они са, во одреден дел им треба образование и ние се наметнуваме и на нив и ние им велиме дека ова е значено и добро за вас. Да, исто така за модни предприемачи, луѓе што се бават со моден бизнес, секако стилисти, секако луѓе што се бават со накид, модни илустрација, па и модни дизајнери. Додека Академијата за визуелни уметности, таму е фокусот е на графичките дизајнери. Фотографија повторно присутна. Секако, да, тоа се неизбежни медиуми. Еден графички дизајнер денеска мора да има познавање со фотографија, мора да има познавање со, илустрација, мора да има познавање од сите тие софтверски алатки, мора да имаме познавање од методологија на дизајн. И затоа и Академијата е со тој наслов визуелни уметности, каде што ќе работиме на создавање на лица кои се способни пред се ќе бидат мултимедијални лица. А и тоа денеска се бара реално на пазарот. Денеска кога се вратите, кога ќе се вработите вие во една маркетинг агенција, дизајн студио и така натаму, вие мора да бидете мултиталентирани, апсолутно и автентични, свој белег да оставите. Так. Сега да речеме, можностите за визуелниот артист се препоставам дека и баш како што имате наведено слободна тема за нив. Точно, значи прво би го дополнила Дејан со еден момент дека убавината всушност на овие два нови трака, како што ги нарекуваме, две нови насоки, е во тоа што обединуваат, имаат председен интердисциплинарен пристап и обединуваат интереси и вештини кои што да веќе спомнавте. Се движат негде од историја на уметност па до фотографија и дигитален маркетинг како сакате. Нешто што е во моментов популарно и атрактивно, така да многу често кога не прашуваат нели што ќе бидам, малте не мислам дека е тој дијапазон на можности од аспект на нели професионален развој. Исклучително широк. Живееме во како го викаат време на attention economy, кога имате само 15 секунди да го фатите вниманието на некого нели, и затоа сите ние сме гладни постојано за нешто креативно, визуелно, уникатно. Па би рекла примената е навистина, не знам, едноставно бесконечна. Како Джулеф и Арц и како Сивус едукативен и развојен центар, секогаш сме биле насочени кон тоа да подржуваме таленти. Тоа е една всушност од нашата мисија, може би позади на нели бизнис логика, големата мисија во суштина е да се откријат, пред се да се идентификуваат тие таленти, да се подржат и да се насочат понатаму. Така всушност иницијативата за стипендирање на најдобри или ако сакаме нели потенцијално најдобри кандидати ја почнавме нели заеднички и тоа на еден малку нетипичен начин, не со класичен тест како што вообичаено тоа го правиме нели натпревар, туку со една да можеби слободна тема представување едноставно на секој од кандидатите со свое портфолио, со тоа што го направил, своја идеја, визија и така натаму. Трае процесот, Дејан и екипата имаат цело време среќа да среќаваат навистина исклучителни лица. Баш таленти лица, да. Надпреварот, можноста за стипендија трае до 3 ноември, кога всушност ќе чувствуваш само неколку денови до финишот. Точно, да. А почетокот е на 20 ноември. Како е Дејаниве да се работи со предпоставувам посебен предизвик е кога работите со посебно талентирани луѓе, бидејќи спомена и Весна дека нели постојано се соочувате барем во овој период од годината со креативци кои што имаат што да понудат. И кои што веројатно им треба поддршка за сето тоа нели да успее. Прекрасно, тоа е прекрасна енергија да запознаваме лица кои ни се генерација или помлади од нас или лица кои допрво сакаат да се впуштат во овие дејности, ги имаат своите таленти, ги имаат своите желби, прекрасно кои ќе се видат сите тие нивни искуства, ќе се видат едни нови видици, нови естетики, секако дека тоа е прекрасно и за мене и за тимот што заедно ги правиме тие разговори за стипендиите. Јас само би сакал да додадам дека аплицирањето за стипендиите во ТЕК, тоа може да сите информации може да се видат на нашите медиуми, на социјални медиуми, на Джулеф уметностите или на Сивус едукативниот центар. Така да. Да, ќе биде забавно. Имам еден мал цитат од тебе, вели вака, како мал во било која детска игра, било кој спорт, во било кој спорт Дејан Джулеф бил капитенот на тимот и се разбира секогаш го крирав најдобриот тим. Криран е најдобриот тим и во Академијата за моден дизајн.
впрочем и за визуелни уметности, но ќе ни кажеш кои ќе бидат предавачите. Веројатно треба да се и имиња кои што имаат бекграунд добар, особено голем бекграунд, за да може да привлечат нови луѓе на кои што би сакале да ги да учат од нивните искуства. Да. Некаде прочитав во нешто како литература, да, двајца познати дизајнери ќе учуваат, впрочем и погледнавме фотографии, некако ги откривме малку пред време, меѓутоа да ги овековечиме со име и презиме. Ќе кажам нескромно, најдобрите. Секогаш кога формирам тим, секогаш на списокот да, се вклучени најдобрите. Во модниот дизайн тука се столбовите на македонскиот дизайн Никола Евтимов и Никола Булески Буле, кои ќе предаваат на предметите вовед во модна колекција, техники на кроење и шиење, конструкција на облека и така натаму. Секако тука е перспективната, младата, брилјантната Ирина Тошева, во делот на моден менеджмент и пар нели други да не го набројуваме целиот тим, но тоа е носечката тројка, додека на визуелни уметности ги имаме Зоран Кардула на илустрација, го имаме Николу Зуновски кој специјално ќе патува од Бангкок за оваа програма. Сериозно, браво. Да, да. Петар Павлов кој исто така ќе патува од Нови Сад на предавањата. Ајде, сега да ни дојдат и предавачите. Секако, малку да, да нивните сегменти, нивното професионално дејствување да го пренесе на публику. Ја сакал да потенцирам, дека овие ликови пред се во оваа академија се присутни и ќе бидат предавачи и ментори, причина што веруваат во оваа идеја. Тоа се личности кои се професионалци, кои имаат свој професионален секојдневен ангажман во своите професии, дали во како универзитетски професори, дали како во некои одредени дизайн студија, но секако тука можноста за на некој начин би рекол за општествена одговорност да споделат, да дадат нешто на нови не, млади талентирани личности во овие две области. Така да сите ние веруваме заедно во идејата и сме навистина прекрасен тип. Познавајќи ги некако директно и индиректно токму овие протагонисти во оваа приказна, мислам дека навистина дефинитивно ќе има забава интеракција помеѓу сите оние стипендисти, меѓу другото и овие предавачи. Само да споменеме дека аплицирањето, уште еднаш ќе подсетиме, е до 3 ноември, подсетуваме на социјалните медиуми. И само да прашаме колку уште еднаш трае целиот процес на предавање на самата обука. За сите прилика, кои што да, од прилика некои 9 месеци, Дејан ќе каже точно во можеби во часови и предмети. Браво. Тоа е малте не една специализирана програма во која што добивате комплетно заокружено образование. Ние многу почесто трошиме енергија на тоа како денес формалното образование и различни други опции не го нудат она што... Се согласувам. Она што навистина се повеќе се говори околу тоа. Ние свртивме лист и понудивме решение како тоа може да се изведе и мислам дека е доволно од аспект на број на часови. Дејан, колку точно ќе бидат... 9 месеци е еден убав циклус, да. Мора да признаеме. Да, тоа се 3 семестри. Каде што вклучува два семестри во делот на обуката, еден семестр се состои од 3 месеци. А колку часови неделно? Неделно сме од понеделник до четврток. Понеделник, вторник, среда и четврток. Предпоставника адаптирани за часовите поработни обврски, или пред студирање или некако, не така, знам. Така, часовите се попладневни од 17 часот до 20:30. Петок го оставаме за творење, за дружење, за водење, за апсорбирање, за други убави нешта. За полнење батерии и собирање енергија, за да може од понеделник до четврток турбо. Дека третиот семестар би сакал да потенцирам е пракса, работна пракса. Сите стипендисти конкурираат во нашите, со нашите партнери и одработуваат еден месец професионална пракса во локалните дизайн студија, во локалните маркетинг агенции, фотографски студија, модни ателиња, исто така новинарски агенции и така натаму, што мислиме дека е многу клучно покрај едукацијата да се даде практичното, каде што нели во зависност од нивните квалитети што ќе ги покажат таму, тоа е веќе нивна среќа. Да, претпоставувам дека како завршен кулминација на сето тоа ќе имат некој завршен свој проект, меѓутоа насоките ќе им ги давате доколку лоцирате негде многу поголем талент негде и да им дадате права насока на сите оние кои што не гледаат по моментот. Секако тоа ќе биде наша голема радост, затоа сме тука, затоа веруваме во ајде. Ништо не чекаме со предавачите и делот можеби стипендистите кои што ќе бидат тука и самите студенти, зашто да не? Зашто да го раскажат искуството некаде на средина од
од сето ова. Секоја генерација дефинитивно носи нови таленти и ќе ни биде драго да ги имаме веќе првите по завршувањето. Ја гледам вашата експресија на лицето, така што гледам дека ќе биде ова добар проект. Ви благодарам што успеавте вака да пристигнете на време и да го представите ова за публиката. Се надеваме, држиме палци од 3. ноември веќе некако да стартуваат работите во истинска смисла на зборот. Ви благодариме. Благодариме. Се гледаме.